Ние сакаме широк фронт. Што подразбира широк фронт? Широкиот фронт е предметот листа на опозицијата. Зборувам сега Широкиот фронт е во моментот предмет на анализа наша и на сите опозиционо поставени политички субјекти, Дали, да. индивидуалци и граѓански организации. Еве вака да ги кажам на купче сите. Се согласивме дека ние не сме најпаметните да се водиме само од нашите чувства. СДС е подготвена да ги привлече сите и да им понуди на сите да се вградат во процесот, но исто така СДС ќе има целосно разбирање ако прагмата и граѓаните преку овие истражувања и студии што ги правиме во моментот ни покаже дека тоа што е продесно со своја ориентација, оти не верувам дека Стојанче е толку десно или Павле Трајанов е толку десно. Јас би ги нарекол, не знам, Достоинство по пропатриотска партија, на пример, зошто? Заради бранителите. Биле луѓето у војна за оваа Македонија. Не знам, Павле повеќе центар или било што, но некако конвергираат заедно, еве, со Народна, Љубе Бошковски, Обединети за Македонија, Достоинство, ФРОДЕМ на Јове Кикеновски, Павле Трајанов, може и некои други помали партии. Во моментот се прават теренски анкети и цели студии, што е тоа што е најконвергентно за успех, за победа над режимот. Некогаш граѓаните, разочарани од ВМРО-ДПМНЕ, не прифаќаат веднаш да гласат за СДСМ. Сакаат да видат и нешто друго. Некои од граѓаните викаат: "Сакаме да ве видиме на купче. Сите ве, заедно.